Генерално, главниот проблем кој што настанува е со самата промена на одреден тип на власт, медицинска претставласт, нели, пошто ќе алудираме на тоа, што за жал се случува многу често во последните неколку години, гледаме 4-5 министри кои што се промени и дојде на позиција. Секој министер доаѓа со одредени посебни решенија, решенија кои што се само за неговата моментална, за неговиот моментален мандат, и решенија кои што по неговото завршување не се повеќе имплементираат или престануваат да се имплементираат. Главниот проблем кој што секогаш ќе и на кој што секогаш ќе алудираме е тоа што тука во нашата држава, односно во Македонија, главниот проблем е административниот проблем. Значи ние имаме потешкоти на по самото завршување на самите лекари и внесување на нив во системот. Чист пример ви се 6-месечните пракси кои што ги ветува државата, односно кои што влегуваат уште од времето на Венко Филипче, по завршување на медицински факултет, дека ти се гарантира 6-месечна пракса во државна институција. За таков тип на пракса колегите чекаат и до една година, што е недозволиво заради тоа што ти скоро 6 и пол години, 7 си вложил во своето образование и во одреден момент веќе треба да почнеш да влезеш во системот. Пак ќе кажам, не е толку за финансискиот дел, колку за неизвестноста со која што се соочува.